Извидничкиот одред Димитар Влахов по 28-ми пат ги организираат извидничките средби. Како изминатите години, така и оваа, по повод Денот на независноста, 8 септември, извидниците од Велес ќе ги соберат извидниците од поранешните југословенски држави. Овие 28-ми средби имаат натпреварувачки карактер, но од извидничкиот одред велат дека натпреварот нема да биде приоритет. Околу 100 учесници ќе има од Република Македонија и од поранешните ЈУ републики, тоест ќе има помлади извидници и постари извидници. Тоа се, помладите се под 18 години и над 18 години. Ќе имаат, како прво, не само што ќе има натпревар, такмичење во ориентација, ќе имаат и дружење, ќе имаат и активности. Само три дена сме таму, од тие три дена само 4 часа ќе биде натпреварувањето на стаза, ќе имаат уште некои 2 часа активности, исто во натпреварување, тоа се полигонските активности, после наредното време што преостанува ќе биде наменето само за дружење и забава. Иако натпреварот во извидничките вештини е во втор план, сепак одредот Димитар Влахов ќе ги награди најдобрите извидници. Учесниците ќе се натпреваруваат во областа на топографијата и ориентацијата во непознат простор, исхрана во природа, во областа на првата помош и сигнализацијата. Секоја година секој одред учесник добива, секоја патрола диплома, за првите три места доделуваме пехари и за индивидуи најдобар, значи, цртежи, тоа што се во ориентацијата, значи најдобар профил, најдобар скица, најдобро изработена сигнализација, значи како поединци, а во патролно од прво до трето место пехари и дипломи за секој одред. 28-мите извиднички средби се организираат во рамките на глобалната програма на извидничкиот одред Димитар Влахов за прославата 60 години извидништво во Велес, 60 години извидници, 60 години млади и се дел од програмските активности на Светската скаутска програма Messenger for Peace. Истите оваа година ќе се одржат во селото Извор во периодот од 7 до 9 септември.